Кажи, ангелот Гаврил сувистината го објавува од господарот свој, за уште повеќе да ги зацврсти верниците во верувањето и да биде патогас и радосна вест за сите верници. Ние добро знаеме дека тие велат за Мухамед, го подучува еден човек. Јазикот на тој поради кого тие погрешно говорат е јазик на тугинец, а овој Куран е на јасен арапски јазик. На тие што не сакаат да веруваат во господовите докази, Господ сигурно нема да им укаже на вистинскиот пат и нив ги чека неиздржливо страдање. Се осудуваат, лаги да измислуваат само тие кои во господовите зборови не веруваат и тие се вистински лажливци. Тој што ќе го негира Господ откако поверувал во него, освен ако на тоа биде принуден, а срцето му остане цврсто во верата, го чека господовата казна. Тие на кои неверството им се допаѓало, ќе ги стигне господовиот гнев и нив ги чека неиздржливо страдање. Затоа што повеќе да го сакаат животот на овој свет, а не на оној свет, но Господ нема да го упати на вистинскиот пат народот кој не верува. Тоа се тие чии срца и слух и вид Господ ги запечатил и тие се на вистина немарни. Тие без сомнеш на оној свет ќе бидат изгубени. Господарот твој на тие што ќе се иседат откако биле злоставувани, па потоа ќе се борат и стрпливо се ќе поднесуваат. Господарот твој на вистина потоа милостив ќе им биде. На денот во кој секој човек само за себе ќе се грижи и во кој на секој човек за делата негови полна награда или казна ќе му се даде, неправда нема да им се стори. Господ како пример наведува град, сигурен и спокоен, на кој во изобилство му доаѓаше храна од сите страни, но кој беше неблагодарен на господовите благодати, па поради тоа што го правеше Господ му даде да искуси и глад и страф. И ним им дојде пратеник, еден од нив, но тие лажливец го нарекоа, и нив ги стигна казна додека беа неправедни. Хранете се со допуштени и убави јадења, кои Господ ви ги дарува, и бидете му благодарни на Господ за неговите благодати, ако само него го обожувате. Тој ви забранува само мрша, крв и свинско месо, и тоа што е закладно во нечие друго име, а не во Господовото. А на тој што ќе биде придуден, но не од желба, туку само колку гладта да ја прекине, господарот твој на вистина ќе му прости и милостив ќе биде. И не зборувајте лаги со јазиците своји, ова е дозволено, а ова е забрането. За така да изнесувате лаги за Господ, тие што за Господ лаги говорат, нема да успеат. Кратко ќе уживаат и нив страшно страдање ќе ги чека. На евреите им го забранивме тоа за кое што претходно ти кажувавме. Ние не бевме неправедни кон нив, тие самите на себе си неправда си нанесоа. На тие што од незнаење ќе направат лошо дело, па потоа ќе се покајат и ќе се поправат, господарот твој по тоа сигурно ќе им прости и ќе биде милостив. Аврам на вистина беше предводник, покорен на Господ, вистински верник. На Господ не му припишуваше здруженици и беше благодарен на благодатите негови. Тој него го избра и на вистинскиот пат го упати. И му дадовме добро на овој свет, а на оној свет на вистина ќе биде меѓу добрите. Потоа на тебе те објавивме, следија верата на Аврам. Тој имаше чиста вера, на Господ не му припишуваше здруженици. Славењето на свободата пропишано име на тие што има различни мислења за неа. И господарот твој на судниот ден на нив ќе им пресуди за тоа околу кое се подвоија. На патот на господарот твој мудро и со убав совет повикувај, и со нив на најубав начин дискутирај. Господарот твој ги знае тие што заталкале од неговиот пат, и тој ги знае тие што се на вистинскиот пат. Ако сакате да возвратите на неправдата, тогаш направете го тоа во толкава мера колку што ви е направено. А ако се воздржите, тоа е навистина подобро за трпеливите. Биди трпелив, но трпелив ќе бидеш само со Господова помош, и не тагувај по нив, и нека не ти е тешко поради интригите нивни. Господ е навистина на страната на тие што се плашат од Господ, и што се воздржуваат од гревовите, и што прават добри дела.